Продолжија чествувањата за Свети Климент, положено свежо цвеќе пред споменикот на градскиот плоштад, поклон пред моштите и света литургија во манастирот Свети Климент и Пантелеймон на Плаушник. На свеченост што се одржа во предвечерието на големиот празник, градот Охрид ги додели највисоките општински признанија, наградата и повелбата Свети Климент Охридски, патрон на Охрид. Не можеше оваа награда да се восстанови на посоодветно место од Охрид. Фотоклуб Охрид ја отвори традиционалната 23-та изложба по повод празникот Свети Климент. Членовите потенцираа за проблемот за немање на просторија. Патронатот на Охридската гимназија годинава одбележан со тема за 30 години независна македонска држава. Учениците преку снимени рецитации и музички ликовни творби се приклучија кон чествувањето. Времето утре: променливо облачно со температура од -2 до 7 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Нјуз.